Профилите кои што дуалното образование ги опфаќа во ова училиште е профилот електромонтер на електроенергетски мрежи, односно струка која што опфаќа енергетиката како образовен профил. Дуалното образование започна пред 4 години. Веќе имаме прва генерација која што излезе минатата година, значи матурира учениците во оваа насока и веќе дел од нив се вработени во компанијата Евана, која што е носител на програмата 20-20-20, која што е всушност претставува дуалното образование во нашето училиште. За овој смер јас дознав преку татко ми за 20-20 и ги погледнав условите, видов дека има добри услови. После средно може одма да се вработиме. Исто така, погледнав дека има и добри услови да изучиме повеќе за другите смерови, за електро. Видов дека исто така има услови да се посетува и практична настава. Воедно исто така имаме и полигони кои може да ги посетиме и вработување во фирми. Овде на полигонот доаѓаме и тука не причекува ментор кој ни објаснува како да ги изведеме вежбите, ни покажува како да се качиме на столбовите, во случајов беше дрвен столб, се искачувавме нагоре, па потоа ни покажуваше како се спуштиме надоле. Планирам да идам на факултет кој ќе ми служи за понатаму и да го надоградам моето знаење за оваа струка. The project 20-20-20 of EVN Macedonia is actually an investment in the future of young people, but also the state and the energy companies. This project of dual education prepares students both for the theoretical part, but also in practice. And so in that way, professional and qualified staff for the labor market is created. And the best thing, after graduation, these students immediately receive a job offer from EVN.